Почитувани граѓани, по скандалот со прислушкуваните над 20.000 граѓани од страна на Груевски Мијалков, меѓу кои се неговите најблиски соработници, вклучително и неговиот коалиционен партнер Али Ахмети, во последните два-три дена се случуваат масовни полнења на Секретаријатот за рамковен договор во владата, на кабинетот на премиерот Груевски, на Јавното обвинителство на Република Македонија. Вчера, 12 февруари, отворен е оглас за нови 154 позиции во владиниот Секретаријат за спроведување на рамковен договор. Бројката на лица влезени во овој владин секретаријат само во последните неколку години, без новиот конкурс, е над 3334 луѓе, за кои граѓаните плаќаат над 39 милиони евра. Она што се издвојува од бројните огласи, освен ширењето на Секретаријатот за рамковен договор, е и новото проширување на кабинетот на премиерот. Вчера, 12 февруари, распишан е оглас за нови 38 државни службеници во канцеларијата на премиерот. Само пред десетина дена заврши огласот за лица во кабинетот на Груевски за следење на проектите од програмата на владата, без да се знае колку луѓе и без да се знае колку тие не чинат. Во Генералниот секретаријат на владата постојат тела и луѓе за подготовка и следење на спроведувањето на годишната програма на владата. Ова отвора сомнеж дека Груевски прави параминистерства во неговиот кабинет, после евидентната недоверба на неговите најблиски соработници, што го покажа токму прислушкувањето. Во прилог на овој сомнеж оди и фактот дека само во последната година од достапните огласи, канцеларијата на Груевски била проширена за нови 67 позиции, главно негови советници, кои ја чинат државата над половина милион евра годишно. Вчера, 12 февруари, распишан е оглас и за нови 36 позиции во Јавното обвинителство на Република Македонија. Само вчера, среда ноќ, непосредно по полноќ, се распишани 70 огласи што се однесуваат и на други државни и јавни органи. Ова се случува само на два дена до утрешното стапување на сила на новите закони за администрација со многу ригорозни мерки и критериуми за овој тип на вработувања, изгласани токму од оваа власт, која што периодов најдиректно ги изигрува. Благодарам.